Изведен и аплициран беше од страна на општина Прилеп. Имено се работи за решавање на еден децениски проблем кој што го имавме во овој дел од градот. Каналот кој што беше отворен на улицата Александар Македонски или на потегот од Александар Македонски до Градска река, целосно е решен веќе сега, станува збор за должина од 117,5 метри. Извршено е зацевување, поставени се армирани бетонски цевки со ФИ 1000. И со ова, всушност, го решаваме проблемот на овој потек од градот. Останува сега, како што гледате, само општината го заврши да го доуреди земјиштето околу овој канал, така да се надевам дека за брзо време овдека ќе имаме, како што разговаравме со градоначалникот, и една нова улица, па така овој дел од градот ќе биде веќе и целосно инфраструктурно уреден. Постоеше канал обраснат со вегетација и тиња. Конечно, овој проблем на овој дел од населението до оваа урбана заедница е решен комплет со зацевкување, односно ДН 1000, тоа е профил кој што комплет атмосферската вода на ова сливно подрачје ја депонира до речното корито. Претходно проектот е изготвен од јавното претпријатие Водовод и канализација,